Продолжуваме со средбите од Обштина Ресен. Денес бевме на средби со жителите на Избиште, Крушје, Лева река, Кривени и тука сме во Јанковец. Проблемите се секаде исти. Жителите на овие населени места, како и во претходните кои ги посетивме во тек на оваа акција, се соочуваат со неправди од централната власт. Овие луѓе се заборавени од централната власт, се обесправени од централната власт и се оштетени од централната власт, бидејќи нивниот род им се платја со многу пониски цени од реалната вредност на она што треба за да се произведат, еве конкретно, јаболката. Ние потекнуваме од народот, затоа сме помеѓу народот и тука ќе останеме и ќе продолжиме со оваа акција се додека не ги испратиме овие криминалци кои што се на власт таму каде што заслужуваат, а тоа е долга опозиција. Благодарам.